Бизнисот со огревно дрво во последните години станува еден од највносните во државата, бидејќи во општиот хаос најдобро се снаоѓаат тие што ги касапат слабо заштитените шуми. Шумски полицајци и шумочувари има многу, ама местното население од планинските и подпланинските села коментира дека Плачковица безмилосно се оголува, дека во реонот на селата Лешки и Јастребник на Осаговските планини се прават голосеци, дека кон Мегданот се сече сѐ што може да гори. Приватни фирми купуваат делови од кории од приватни лица, но кога сечат, неретко зафаќаат и други незаштитени шуми. Како тргнало, неконтролираната сеча брзо ќе доведе до локални климатски промени и до нарушување на природната рамнотежа, што може да има и долгорочни еколошки последици. Тоа што е парадоксално е фактот дека за бесправната сеча многу се зборува, а одговорните за чувањето на шумите никако да излезат со некоја успешна акција за справување со дрвократците. На терен, велат познавачите на состојбите, царува подмитувањето и корупцијата, што значи дека неконтролираната сеча најверојатно се одвива организирано. Ситните дрвократци имаат разработено своја мрежа во овој бизнис, па со комбиња, прилагодени леки коли и други превозни средства сечат сѐ што ќе им дојде под рака покрај патот кон Полаки. Цената на просторен метар огревно дрво на црно се движи помеѓу 1500 и 2000 денари, што им одговара и на купувачите и на дрвократците.